Почитувани сограѓани, на Прилеп му се случува невидена градежна офанзива. Градоначалникот Јовчевски и ДПМНЕ велат дека ја има, ама неа сѐ уште никој не ја видел. Реалноста на која сведочат Прилепчани е малку поинаква. Во градот владее урбанистички хаос, улиците се валкани, потонати во мрак и изрешетени со дупки како швајцарско сирење. Цели 4 години во градот камче не е поместено. Имајќи го предвид огромниот општински буџет, кој за оваа година изнесува 34 милиони евра, прашањето на кое локалната власт на ДПМНЕ никогаш не одговори е каде и за што се трошат парите на граѓаните. Се распишуваат тендери, се склучуваат договори за реконструкција и асфалтирање на улици, а тие секоја година се полоши и пораскопани. Ако е така, а така е, локалната власт е должна да каже каде завршуваат општинските пари. На пример, минатата година, Општина Прилеп со скопската фирма Urban Power склучила договор за одржување, крпење дупки, изградба на тротоари, патишта и улици во вредност од 10 милиони денари. Нити улици се асфалтираа, ниту тротоари се направија, а парите се потрошија. За тековната 2025 година, нов договор за јавна набавка меѓу старите партнери Општина Прилеп и Urban Power. За разлика од претходниот, овој договор има два дела. Првиот, за реконструкција, рехабилитација на улици и општински патишта, тежок 34 милиони денари. Вториот, за одржување ударни дупки, прокопи, тампонирање и други работи на улици и општински патишта во вредност од 10 милиони денари. Или севкупна вредност на договорот, фантастични 44 милиони денари. Она што боди очи е дека рокот на изведба на работите е 6 месеци, што значи точно до почетокот на локалните избори. Премногу провидно и наивно, но кога е во прашање ДПМНЕ, веќе е видено. Дека се лови во матно и дека под изговор крпење дупки некој крпи стотици илјади евра, покажува еден друг податок. За 1 тон асфалт, Општина Охрид плаќа 3800 денари, Тетово 6500, Кавадарци 4650, а Прилеп дури 16.000 денари. Постојат мал милион причини заради кои јавното обвинителство треба да го прочесла финансиското работење на Општина Прилеп и на јавните претпријатија. Господа од ДПМНЕ, доста ги полневте џебовите. Пополнете ги дупките по улиците. Ви благодарам.